Почитувани, пред некој ден Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од Струмица излезе на пресконференција со цел да застане во одбрана на лицето Горан Божиновски, викан Бебето, кому според струмичките социјалдемократи наводно му била нанесена голема неправда. Цитираме: „Само поради мала вербална расправија со свој колега.“ Горан Божиновски, викан Бебето, останал без работа затоа што ги прекршил правилата, нафрлувајќи се врз негов колега, инаку активен член на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и поранешен раководител на Струмичкиот затвор. Го прашуваме господинот Заев, кој иако бил информиран за горе споменатиот настан, зошто се ставил во одбрана на Горан Божиновски, викан Бебето, а не во одбрана на еден чесен работник, исто така член на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Почитувани граѓани, нам ни преостанува да го претпоставиме следниов одговор. Секоја птица во своето јато. Семејството го избра Горан Божиновски, викан Бебето, добро познат на струмичката јавност, по случајот кога на 11.2.2000 година, пред влезот на Медицинскиот центар во Струмица, на граѓанинот А.К. му нанесе тешки телесни повреди, за што беше осуден со правосилна пресуда на казна затвор во траење од 3 месеци. И покрај тоа, во 2005 година, лицето Горан Божиновски, викан Бебето, е вработен во затворот во Струмица на местото благајник. Во период кога, замислете, сегашниот чесен социјалдемократ Зоран Заев беше пратеник во Собранието на Република Македонија, а неговата партија, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, беше на власт. Горан Божиновски, викан Бебето, исто така е осуден со правосилна пресуда, затоа што на ден 31.3.2007 година, при комплетирање на документите за добивање на кредит од штедилницата Пеон од Струмица, направил лажна исправа, односно решение. Сите знаеме дека штедилницата Пеон е сопственост на господинот Вице Заев, инаку брат на Зоран Заев. Семејството и овој пат го стави личниот интерес и ја сврте главата пред вистината. Затоа, како врв на човечкото лицемерие и лажната социјалдемократија, ја оценуваме изјавата на госпоѓата Наташа Василевска Трајчевска дека суспендирањето од работа на Горан Божиновски, викан Бебето, е неморален чин. Почитувани, Струмица е мало место и сите се познаваме меѓу себе. Ова ли е примерот за граѓанско поведение кое локалните социјалдемократи сакаат да ни го прикажат? Тие повторно, како кукавичко јајце, ги подметнуваат своите превртени сваќања за поимот семејство. Констатираме дека господинот Зоран Заев одамна стои во одбрана на Горан Божиновски Бебето, наспроти своите чесни социјалдемократи. Прашуваме, дали ова е вовед во сценариото од стратегијата Надеж, во која Социјалдемократскиот сојуз и неговиот потпретседател Зоран Заев подготвуваат ударни тулпаници кои ќе излезат на улиците? Ги повикуваме граѓаните да не наседнуваат на лагите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, чија агенда и овој пат има за цел да го заштити само нивното лично транзициско богатство. Ви благодарам.